Јулијана Марковска, поранешна пратеничка во студио 10, секогаш инспиративна за разговор, добро дојдовте во студио 10. Благодарам на вас и на телевизија 24 што ми возможува да искажам дел од своите мислења во врска со актуелните состојби. Да, не знам од каде да почнем. Од почето. Не, има многу теми, референдум, власта бара консензус, опозицијата референдум, Џафери го отворил референдумот, на сето тоа го додавате и случајот односно оваа борба на градско ниво помеѓу леве градоначалничката на Скопје Арсовска со ВМРО ДПМН, некои се обидуваат да го доведат во политичка корелација, иако Арсовска, кој што беше пред вас овде во студиото, го негираше тоа, остана на ставот дека сака да се провери таа афера за пречистителната станица. Што се случува? Што е сега битката е за уставните измени, за бугарите да влезат в уставниот суд? Некако сите се многу спокојни, очекувавме странци да доаѓаат, да не е завршена работата. Па не е завршена работата, меѓутоа очигледно имаме еден ќорсокак, политички ќорсокак, во кој што некои луѓе извонредно пливаат заради тоа што и самите го предизвикуваат, бидејќи во таква ситуација многу бавно се снаоѓаат. Караванот си врви, луѓето имате дефокус на вниманието, од друга страна се вршат сите оние зацртани работи кои што може би предходно би биле направени под жито, што би рекле. Ние сме извонреден случај на една Орвелова ситуација и јас многу жалам што може би има, може да не сум во право, луѓе кои што поготово од средната, од младата генерација, која што ова би го препишале во една ситуација која што би била драмолетка, може би, трагикомедија. Меѓутоа, за цела оваа ситуација ние уште проставуваме представи од типот на господја министерка на жена која се соживува со власта. Тука имаме многу, многу повеќе запишување текст во кој што секоја една ситуација е приказна за себе и нова господја министерка на Нушич. При тоа не алудирам на тоа за жени и мажи во политиката, туку исклучиво како компонента хумор, како што бараше новата министерка, меѓутоа очигледно далеко отишла работата. Не сме во хумор, туку сме во една трагична ситуација. А веројатно време е да се ја препрочитаме Животинска фарма, или другото, кога веќе ги споменувате. Тоа е едно ремек дело, јас ја препрочитав помеѓу другото неодамна, прочитав и за критиките како и на кој начин истата успеала да стигне до поголемата читачка публика, имала своја предисторија, се разбира како како книга која што е непроценлив бисер во целокупната билетристика што ја имаме во светот. Тука имаме и надоградба на ликовите од Животинска фарма. Вода некои може да им носат. Пред да одам на референдумот, како го гледате, има судир на релација Даниела Арсовска, или може не Христијан Мицкоски, ВМРО ДПМН? Не, судирот не е ВМРО ДПМН, затоа што комплетно сите одлуки ги носи Христијан Мицкоски. Добро, значи судирот е Даниела Мицкоски. Даниела Мицкоски, апсолутно. Ја одамна сум се изјаснила за тоа дали е господинот Мицкоски не како човек, тој како човек може да биде извонреден сопруг, извонреден татко, може би може да биде и некоја друга функција, одличен во рамките на неговите способности, меѓутоа далеко од тоа на дека може да застане како лидер на таква високополитичка функција каква што е огромна партија ВМРО ДПМН, заради тоа што секогаш неговите визии, ако воопшто ги има, се покажале како погрешни или уште полошо неправовремени. Така беше со претходниот референдум, така беше со промената на името, па ако сакате и со сите овие немири што ги имавме, односно што ги имавме 15-дневните демонстрации на луѓе во кои што немаше само партиски луѓе, немаше само луѓе од левица. Имаше луѓе кои што беа излезени сериозно загрижени за судбината на Македонија, кои што сакаа да го искажат својот револт на тоа дека Македонија треба да остане земја со достоинство, земја која што ќе ги почитува своите граѓани првин, а понатаму и ќе ја почитува својата историја, каква и да била. Нека историјата ја попишуваат победниците, ама ние не можеме за година две се оно што е во главите на сите нас, вклучително на мојата генерација, на новата генерација, да го измениме преку ноќ. Тоа е долг процес во кој што историчарите ќе ја кажат својата работа, меѓутоа не можеме да се врзуваме покрај критериумите за Копенхаген, Македонија да влезе во Европската Унија со сите оние барања кои што ги имаме од бугарската страна. Така да, тоа излегување на луѓе, тоа искажување на негативна емоција на луѓе кои што нешто бараат од државата, за жал, беше помножено по нула. Точно од господинот Христијан Мицкоски. Прво, со неговиот така наречен обид за убиство,
таму никој никого не сакаше да убие, се повлекува тој ги уби протестите. Луѓето не сакаат да учествуваат во насилни протести. Луѓето се доволно со демократски капацитет да учествуваат во протести во кои што ќе го искажат своето мислење. И на што наидевме? Опозицијата да не сака да ги да направи придобивка од нив, односно да собере 150.000 глас директно на лице место и да му предложи на собранието референдум, ке се вратам на вашето прашање. Зошто излегува тие луѓе? Излегува за да го кажат својот глас дека бараат да бидат испочитувани некои делови, односно дека бараат и опозицијата да присуствува и да се направи нешто добро за граѓаните на Македонија. На се во ова власт остана глува и арогантна, и ден денеска е глува и арогантна, заради тоа што вели па нам референдум не ни е потребен, може би и не е потребен во ваква конотација, меѓутоа не можете вие да бидете над народот, не можете да бидете арогантни и да кажете ние знаеме повеќе од тоа што сака народот да каже. Заради тоа што ја априори никогаш не можам да бидам против референдум, јас си се залагам ако треба едно дрво да се пресече, да се прашаат граѓаните во тоа мало дали им смета или не, а не за ваква сериозна работа. Меѓутоа, очигледно дека на овој референдум се гледа како на свадба потапани. Ќе го зборнам. После свадба тапани. Да, ќе го зборнам потоа референдумот, бидејќи се многу аналитичари, самото прашање, како прашање е дискутабилно. Така. Дали сте, немаше против, нели, обично има за и против на референдум, дали сте за поништување на договорот со Бугарија? На ратификацијата, на законот за ратификација на договорот кој што е постигнат. Сега овде немате за против, меѓутоа ќе зборувам малку подоцна за тоа, бидејќи рековте дека е судир на Данела Арсовска со Христијан Мицкоски. Дали има тука политика или е вистина само судирот за тендерот за пречистителна станица? Се разбира дека има политика. Во се има политика во Македонија, а најмалку голема политика. Голема политика има. И може би јас не ја познавам господјата Данела Арсовска, може би и таа и навистина го мисли и во моментов да е во право. Меѓутоа, како граѓанин, на мене ми е многу важно да ние имаме транспарентна ситуација, да ако некој се вмешал во криминал да одговара и дали само се работи за пречистителната станица. Навистина, многу ќе ми беше драго ако и актуелната градоначалничка истапеше во моментов кога се требаше да се врши набавка на автобуси, нели ќе имавме слободен превоз на сите граѓани. Јас само се држам до ветувањата кои што беа искажани. Кога исто така господинот Мицковски рече ја гледаме, разгледуваме повеќе понуди за тоа какви автобуси наместо Rapid Bus предходната концепција што ја има предходниот градоначалник, за кој што исто така имаше земено кредит со готови елаборат, со све готово, не успеа. А од аспект на граѓаните, веројатно, ќе беше поисправно. Немаше да се возиме во овие стари автобуси, барем луѓето кои што се возат. Јас близко ми е работата, па и не се возам, меѓутоа, без оглед на тоа, моите деца, јас ќе се возам ако имаме брз превоз, зошто да користам. Да, сега гледам, други вратили и они од Санос, ако не се лажам, гледам, дека ги вратија за... и што е кото тамо пева варијантата, заради тоа што... И они е каде што со чадар седи. Со чадар се седи. Ама тоа е нашата жална судбина. Да се навратам на моето... Значи, има подлабока политичка... се разбира. И да завршам и да поентирам. Првиот момент кога господинот Мицковски излезе и рече разгледуваме, во кое својство ВМРО-ДПМН ги разгледува постапка за тендери за набавка на автобуси? Како човек кој што е председател на партија, како што? Така да, првиот момент кога требаше Данела Арсовска да се побуни, беше моментот кога требаше да каже тоа не е работа на партијата, тоа е градска работа, тоа е веќе работа на избраната актуелна градоначалничка и на оние кои што се советници околу неа, кои што се избрани, именувани луѓе, кои што ги трошат помеѓу другото парите од нашите даноци. Меѓутоа, тогаш рече, а зошто па да не се разгледува тоа? Така да, овој судир колку е од политички побуди, толку е веројатно и од некои коруптивни побуди, не би сакала ништо да преудицираме. Да, преудицирам. Меѓутоа, сигурно не е случаен. Сигурно не е случаен. А, впрочем, ова е и бумеранг на политиката која што е Мицковски, а порано и други ратководства ја водеа. Знаете, кога е председателот на партијата премиер, тогаш е лесно кој ќе биде кандидат за градоначелник, кој ќе биде министер, па ако сакат и председател на држава, ако се одржуваат председателски избори. Меѓутоа, кога актуелниот председател на партијата не ви е премиер, многу тешко се одлучува за
некој кој што ќе биде на функција малте не близко до неговата. Тоа се случи со Данела Аршавска. Повторно, не зборувам за низините квалитети. Јас секогаш зборувам во принцип. Како тогаш Мицковски, сега, кој што избегнува судир со актуелнава градоначалничка, вели, знаете што, на нас не ни треба дуел. Можете да ги прашате по возрастните, односно по искусните советници. Па зашто некој од поискусните советници од редовите на ВМРО-ДПМН, кај што има паметни и искусни луѓе, кои што и се советници и се внатре во партијата, не стана кандидат за градоначелник на Скопје, кој беше сигурно избран. Тоа е една голема лага, заради тоа што за мене е непоимливо толкава голема партија, прво да нема свој кандидат, второ, да нема кандидати за председател на државата. Пазете, тоа е истата игра која што беше изведена и предходно на председателските избори. При тоа се работи, за жал, за две жени. Јас како жена би било неправедно да ги обвинувам нив. Секој си бара свое место под сонцето. Многу е почесно да прифатите да бидете член на партија и да ги делите партиската судбина, отколку да одите на онаа плејада на неопределени граѓани кои што исто така ќе гласаат за вас и кои што ќе бидат измамени дека во суштина сепак гласале за партиски кандидат. Не гласале за кандидат кој што има своја концепција. Ако е концепцијата собствена, како што во случајот сега се покажува, тогаш партијата ви скока зад грб и ви вели тоа не е така. Така да, тука се измешани работите. Многу е појасно и почесно кога настапувате со кандидатот со свената партија, заради тоа што секогаш кога е успех, тогаш е успехот ваш. Кога е неуспех, тогаш го префрлувате на кандидатот, било од машки, било од женски род. Така да, ако е некој криминал, истиот ќе избие, се надевам, на површина, меѓутоа како што и досега било се, се плашам дека сето тоа ќе заврши под некој тепих, заради тоа што кај нас членот кој што е злоупотреба на функција и службени овластувања, под кој што голем број на функционери од актуелното, а уште повеќе од пропоминатите раководство, особено од ВМРО-ДПМН, се теретат, е член врз основа на кој голем број на луѓе би требало или завршуваат во затвор. Сега би требало, сега ќе бидам иронична, за жалама, иронија е последно прибежиште на разочараните луѓе, како што рекле, попаметни од мене, би требало се додаде нов член. Злоупотреба на службена положба, арно, ама со нов член, кој што не е во согласност со партиската политика на оние кои што ве предложиле. Ако е во согласност, вие нема да одговарате. Ако не е во согласност, вие ќе одговарате. Сега првиот член и вториот се исклучени. Едниот го исклучува вториот, ама ќе го земеме и на крај крајва, може би, пак е тоа висока политика, случајот со што туку разрешената или суспендираната обвинителка, да, која што очигледно тргна малку во лов на капиталци, тоа некому не му се бендиса, и со оглед на тоа дека не му се бендиса, порано беше обвинителството на Русковска, сега имаме молк. Зошто? Затоа што некој се охрабри да почне да лови и од актуелната власт. Така да работава кај нас поприлично корумпирана, поприлично тешка за решавање, и очигледно дека ако веќе го сменивме името, Република Северна Македонија, за која што и мене и други, веројатно многу им е жал, да се викавме тендер Македонија, ќе беше погоден. За сите партии и за сите учесници. И самиот стет департмент Соединетите Американски држави во последниот извештај беа брутални и директни дека во Македонија врие од корупција. И тоа е една од темите за која што треба се разговара, и ние многу пари губиме. Кој да прашите во Македонија, сите ќе ви кажат, многу се крадени, не е јасно од каде толку пари има оваа држава на толку многу крадење. Меѓутоа, за тоа постојат институции кои што треба да ловат криминалци, а тие институции пак имаат многу низок рейтинг и недоверба во јавност. Говорам за третата, за правобранителство, значи судско-обвинителска власт. И се е измешено со политика. Една од шпекулациите е дека во ВМРО нешто се случува. Да. Сега веќе излегува на виделина. Дали ќе има поделби тамо? Наводно, повторно го споменуваат Груевски, дека тој командо, односно барал смена на Мицковски, па Мицковски не давал. Нешто на што ние сме навикнати во Македонија. Иако и во СДСМ ќе видите некаков мир, изгледа дека тоа е како привиден мир, дека и тамо баш не е многу сена ситуацијата. Впечатокот е дека едно е партијата, друго е владата, и владата тера, партијата некако друго тера, и двете во моментот по-критично е кај ВМРО
да помогне. Не, на ВМРО се гледаат работите, а СДС тоа некако како со свилен гајдан. Па добро, да, прашање на време кога и тамо ќе излезе, бидејќи... Па кога мечката игра во еден двор, ќе игра во друг. Што се несува до корупцијата и митото кај нас повеќе се лови на пониско ниво. Се лови кај они кои што се поситни приватници, кои што имате еден, двајца, тројца вработени, па постојано им шетаат инспекции заради тоа што рекле или заради тоа што треба да кажат, па ни им се пред. Таму кај што е високата корупција, па вие не смеете да зуцнете, заради тоа што, пак ќе кажам, злоупотреба на службена дејност има само во моментот ако вие не сте усогласени со тој кој што, заради кој што сте злоупотребиле службената функција. Меѓутоа, во ВМРО, сега, гледајќи од овој аспект, точно можам да оценам зошто се појави сигурноста кај власта, меѓутоа и кај странците, морам да кажам, во меѓународната заедница, дека промените на уставот ќе поминат. Во ваква ВМРО ќе поминат. Дури, веројатно, со поголема. Не заради друго, заради тоа што вие една толку голема партија која што категорично искажува став дека нема да гласа за уставот. Јас не сум да не гласа, јас сум партијата да биде прагматична. Ние сме мала држава, веќе се прави регионализација, глобализација, нови поделби во светот. Каде ќе биде Македонија со своите 2 милиони ако не создава пријателства? Не може да бидете исклучиви во својата политика. Немате никакви енергенси, немате ништо кој што можете да му го понудите освен територија и тоа што сте членка на НАТО. Членка на НАТО станате благодарение на подпишување на тој договор за добрососедство и пријателство. Меѓутоа, да работите со добра дипломатија, вие во таков еден глобален договор ќе набројите општи работи. Нема да бидете децидни па да ви кажат и денес бугарите и после. Ние само се држиме за договорот. И нема да се навраќаме повторно за договорот. Вие ќе зборувате за францускиот предлог. Вие ќе зборувате за критериумите кои што Европската Унија ги менува кон нас, кон Македонија. Не ги менува кон другите. Само за нас важат нови правила. Не е добро соседство ако комшијата ви влезе во атерот и ви каже вие не сте македонец, вие немате македонски јазик, вие ќе ги внесеме во уставот бугарите. За мене не представува проблем внесувањето на бугарите во уставот. Представува сериозен проблем што ќе правиме понатаму со историските проблеми, дали понатаму ќе се продлабочува тој спор и докаде ќе мора да одиме. Е тоа се договара. Тоа се црвени линии кои што треба да ги имаат и опозицијата и самото парламентарно мнозинство. Денеска се едни, утре ќе бидат други. Меѓутоа тоа го нема. Влада е вистинска апатија и таква незаинтересираност кај граѓаните, и тоа овие политички партии, овие политички лидери го користат максимално. Дури со чувство дека апсолутно не им е битно што мислат граѓаните, а граѓаните се како безнадежни, некако поминува се и се што. Ако добро сватив, бидејќи Мицкоски вели, ако еден пратеник од ВМРО-ДПМН е гласа за уставни измени, отприлика се парафразирам, ќе си дадам оставка. Тој тврди дека нема да дадат, дека нема да гласат за уставните измени, но вие, како рековте, власта е спокојна. Па еве се појавува проевропско крило. Проевропското крило сега ќе бара како еден председател на партија, не е прагматичен, се што беше и предходно, само што сега ќе му ги гледа грешките, заради тоа што сега дошел моментот. Очигледно, ништо во Македонија кое не се случува. Кој е проевропското крило во ВМРО? Па тоа што ќе гласа за уставот. Тоа што ќе гласа цело време не изборуваа дека има проевропско. Наваква унисонос која што настапи, дека никој нема да гласа, дека ќе даде оставка Мицкоски. Па на крајот на криштата и да даде оставка. Дали промените во ВМРО-ДПМН ќе бидат вистински промени? Да, таму има прекрасни луѓе. Таму има луѓе кои што испаднаа од изборот за председател. Зборувам на луѓето уште во Валандовскиот конгрес, кои што можат да бидат одлични визионери, кои што можат да ги гледаат работите однапред и кои што нема да ја маргинализираат партијата. ВМРО е огромна партија. Не може да се сведе на рангот на левица која што е задоволна со 5-6, па и нека бидат и 10 пратеници, и 8, тоа се многу. Меѓутоа, ВМРО-ДПМН е оди на голема бројка. И сега замислете една таква партија, која што е десно ориентирана, која што е народна партија, почне со радикални ставови. На кого му одговара во Европа огромно ВМРО да биде радикална партија? На никого, а најмалку на граѓаните на Македонија. Некако навикнавме ние дека предходниот лидер кој што ги држи, ја држи состојбата во партиите, да се ги ставаат и
наследниците, па да ги влечат потезите од конци, меѓутоа. Епа, ако навикнахме за тоа ќе имаме ваква ситуација на Мурто и Куртови, mm-hmm. немаме вистинска партиска демократија. А замислете како во каква ситуација се наоѓаат странските инвеститори. Не зборувам еве за заемот на за пречистителна станица, не зборувам за автобуси, не зборувам за Rapid Bus. Mm-hmm. Вие доаѓате и инвестирате. Се сменува власта, сето тоа не важи, се посипува со пепел. И вие треба повторно, благодарение на законската регулатива, која што не овозможува континуитет на добрите проекти, не зборувам за конкретна ситуација, зборувам генерално. Тогаш, вие си викате, па зошто да инвестирам во таква една држава? Зборувам за приватен бизнес, па зборувам и ако сакате, еве, за вакви капитални mm-hmm. проекти, автопати, градење на тунели, градење на поголеми инвестицијски капитални објекти, кои што во моментов во Македонија нигде ги нема. Mm-hmm. Мислите дека е почнат процес на менување на Мицкоски, ако добро сватив? Или доправо ќе почнува со удари од страна дека... Па ќе почнува. Мислам дека ќе почнува. И овој судир не... може да се доведе во таква корелација? Извинувам, како? Судирот на Арсоска со Мицкоски може да се доведе во таква корелација? А повеќе од сигурно, зарем вие мислите дека они само за еден тендер ќе се скараат. Тука се работи за длабоки политички прашања, не се работи само за еден тендер. Не, дека Арсоска градот... го негираше тоа, но таа вели тендер матрица не ме интересира. Ја прашав за дали е по сериозен политички судир. Па можеби таа не знае, не е во вклучена во партиските тела и органи, меѓутоа знаете што излегува лидер на партија кој што до танчина ви кажува за тендерот комплетно, дури и тендерските услови кои како прво не беше отворен тендерот, ние не знаеме кои беа понудувачи, беа понудени имиња на луѓе. Тоа значи дека се се работи во Македонија под жито, дека некој е исклучен, а дека тој кој што учествувал во тие преговори ги знае луѓето и заради mm-hmm. тоа ги истакнува. И знаете што е лошото, останува горчлив вкус дека вие во Македонија градиме ситуација во која што не се важни луѓето кои што се начело. Ако се вклучени во ред, ако не се вклучени, може ќе ви се побунат, меѓутоа вие треба да комуницирате со лидерите на партијата, не треба да комуницирате со носителите на јавните функции и градиме еден погрешен вредносен код во кој што ги внесувате младите луѓе. Не зборувам за себе, јас сум веќе си имам работна кариера, во моментов имам инспекција од Фондот за здравство, ја поздравувам, која ќе завршам, се надевам ке ме сочекаат. Меѓутоа, градите вредносен код на луѓе кои што мислат дека клиентелизмот е основно и најважно чувство во една партија, дека тие не треба да се надоградуваат себе си со знаења, со демократска. Каде ја носиме ние државата? Каде ја носиме? Тогаш е совршено дали е Мишко, дали е Петре, дали е Данела, тогаш доаѓаат луѓе кои само се послушници и се поставува прашањето зашо ни се избори, зашто ни се трошењата на пари. Тоа е песимистичка изјава. Тоа е песимистичка изјава. Меѓутоа, за жал, натаму одиме. Што се менува во последните 30 години? Што се смени во Македонија? Најголемиот ентузијазам беше во 90-тите години во Македонија. Најголемите промени настанаа во 90-тите години. Секој понатамошен парламентарен состав е све попослушен и попослушен. Меѓутоа, во овој случај за референдум е после свадба тапани. Работата е завршена. Во работата треба да се вклучи опозицијата. Целиот товар на одговорност падна врз Талат Џафери. Тој си го прифати тоа, знаете што? Некој ќе ви каже дека и власт и опозицијата се договорени заедно. Апсолутно не е исклучено. Затоа што многумина од луѓето кои што сакаат да излезат на протест против тој француско-бугарски предлог, не излегува затоа што се појави Мицкоски на некој начин и го задуши протестот. Говорам за луѓе кои што не сакаат да бидат политички обоени, да, и тука ја става во корелација власта. Еве сега вас ви излегува Артан Груби и ви вели ќе имаме вика и тоа големо двотретинско мнозинство. Па големо за, затоа што за уставните измени, да. Па Мицкоски како реагира? Кажете ги, меѓутоа па поднесувате иницијатива која што знаете дека е веќе отворот, па сега левица поднесува иницијатива. Знаете што, да направите иницијатива за референдум, да мислите прашање еден месец, да го погрешите прашањето, да направите дури и фабричка грешка условно речено и да ја испратите до собранието, кој кого овде прави будало? Па немојте ве молам. Тоа е подценување на интелигенцијата на граѓаните на Македонија. Па овде има и писмени луѓе, и таму има писмени луѓе кои знаат право, кои што нема да паднат на процедура. Прво правите референдум, после завршена работа. И нормално председателот не дека го оправдувам, знае тој што е референдум. Меѓутоа сака да ги избегне дворските игри во собранието во кои што некој ќе се буса во градија на крај повторно ќе заврши работата и ако бидеме реални ќе се потрошат парите само на граѓаните.
Меѓутоа, иритира власта, иритира и таков однос. Иритира ако некој ви каже, па ние си имаме мнозинство, ке правиме што сакаме, заради тоа што подобро мислиме од народот. Не може да мислите подобро од народот. Треба да го сослушате и народот, треба да ја сослушате и од опозицијата, под услов таа да знае што бара. И вие сте со впечаток или наставот дека дује тој кој што владе во моментот во Македонија? Па само тие знаат политика, никој друг не знае. Ни ЕСДС, ни ВМРО, вакви какви што се. Вакви какви што се. Во моментов, во Македонија, само Дуи знае да води политика. Па, дали му се допаѓа тоа некому, дали мене ми се допаѓа, совршено не е важно. Важно е дека луѓето знаат точно што прават. Дали им се добри кадрите? Во Собранието, многу добри. Многу добри. Пратениците, многу добри. Многу добро подковани, многу добри, многу елоквентни, особено во женскиот дел. А од министрите се разбира, од некои сум задоволна, од некои не. Меѓутоа, во секој случај точно знаат што прават. Тие не лутаат со лоши проценки. Добро, ова, вака кога го кажувате, изгледува како некој од страна да ја игра целава игра. И точно се избрани фигурите, пиуните, конјите, не знам. Па ја реков Орвел во современа состојба. Оврен, нашиот Орвел. Орвел во македонско сценарио. Тоа е тоа. Зради тоа што ако еден човек како мене, кој што во принцип е ентузијастички човек, кој што еве и на заем му се даде шанса, јас верував дека добро, може да се и заврши работа. Па со се името. Заврши со името. Заврши работа со името, меѓутоа не заврши во добар дел други работи кои што не требаше. И корупцијата во Македонија не почна од сега. А тоа е тоа секако, тоа нема дилема. Мислам таа е од последните. Тоа зборуваме зошто сме ние први на листата на корупција. Не почнува корупцијата од 50 евра. Тоа е дозволено на ниво на 50 евра некого да му испратите еден букет на цвеќе, ако е жена, толку кошта 50 евра. Зборуваме за милионски цифри. Јас не знам до каде ќе се оди и колку на некои луѓе им е доста за сметка на оние кои што живеат со тоа дали ќе потрошат ефтина или скапа струја, знаете. Не треба на луѓето да им кажете во кое време да готват, кога да пуштат сиелици. Тоа одамна кај граѓаните се навики дека треба да се сабота или кога има недела, кога ефтина струја, дека готват во ноќнични. Тоа си го знаат домаќинките, секоја една домаќинка која држи до својот буџет го знае. Дури испаѓаат смешни оние кои што зборуваат вака треба да штеди. Знаат граѓаните како треба да штедат. Треба да штеди власта и треба да штедат градските органи и треба да штедат градоначалниците заради тоа и тоа во делот на украдените пари. Тогаш кога тие пари ќе влезат во буџетот, Македонија ќе има доволно, барем да се пребруди кризава. Токму во вашата емисија реков 16% покачување на струјата е една, па да кажам, во целата глобална ситуација, нормална цена. Не зборувам во однос на платите, тие останаа исти. Ама испаднаа дека тие 16% не се 16%, дека се многу повеќе. Ние сме биле глупави, не сме знаеле колкави е процентот на струјата во преносот, а колкаво е процентот на струјата што ја користиме, па сега ни биле разглобени сметките. Кога ви излегуваат граѓани, ви викаат не е запалена ни една сјалица, а ние добивме сметка од 3000 заради пренос. Во која таа држава преносот чини повеќе од самото производство на струја и од увезената струја. Страшни и смешни и парадоксални се тие објаснувања заради тоа што ние во оваа држава не пиеме бензин. Бензинот веќе е скапа работа, не пиеме ни зејтин. И зејтинот е скапа. Дизелот поскапи, меѓутоа и бензинот, ако го спомнуваме како нафтен дериват. Овде има во тоа ЕВН, кој што е странска инвестиција, седат и наши представници. Ајде да видиме како ќе заврши постапката за тие наши представници со делчевските плацеви. Малку им беше платата, малку им е тоа што живеат ко бубрзи во лој, малку им се футелите кои што ги уживаат, малтене од партијата директно таму, е сега требаше да се обезбедат уште малку поголеми средства. Некои луѓе немаат наситка, поголемиот дел од луѓето. Ова е добро. Собранието, председател на Собранието Тала Џафери го отворили како неуставна иницијативата. Греши ли Тала Џафери? Бидејќи излегува многумина експерти дека е веројатно видете тука има како за секој закон во Македонија двајца правници тројца мислење три мислења така и тука едниот се повикува на устав другиот се повикува на законот за референдум така да и едните и другите се во право генерално референдум требаше да има пред односно пред усогласувањето на францускиот предлог за да видиме и тоа не референдум во кој што вие ќе излезете па ќе бойкотират да видат граѓаните точно една
едната, другата страна, што мисли, како мисли, ако имаат демократски капацитети и власти и опозицијата. Тао Џафери во делот кој што он зборува, за делот кој што он го цитира е во право, дури и да не е во право, знае на крај што ќе се случи, ни спасува трошкови, не дека го оправдувам. Тој точно знае што прави. Заради тоа што го превзема на себе делот на одговорноста на целото собрание во врска со цитирањето на член од уставот. Значи не се игра циркус практично во собранието. Па, се игра со нашите нерви. Се игра со нашите нерви и џабе ви се на вас објаснувањето. Едната и другата страна има право, ама не можам да сватам да имате протести, да имате толку сериозен отпор, да имате можност за референдум претходно да го распишете и вие на крајот да имате фабричка грешка условно речено да не знаете по кој член да го распишете референдумот, вем не. Мислам нема теоретски шанси тоа да се направи ако тоа е добро проучено. А претходно месец дена да го смислувате договорот. Ова некако личи дека ќе се заврши ова со уставните измени и дека веројатно таму март-април, па може би октомври, дека ќе се оди на нови избори и кај нас такви се политичките лидери те користат за... За избори. За ситуацијата за која што треба да ја завршиш работава и за да не стават во некаков колосек. Така изгледа некако брутално, кажам, низ перспективата и низ очите на странците. Па не само ли зочите на странците и не оние кои што гледаат подалекосежно и на оние кои што ја напуштија Македонија, заради тоа што кај нас секоја афера трае додека трае. Толку, после тоа имаме кратко паметење. Реално имаме и криза и со лидершип, вака кој ќе погледнете, не само во Македонија, генерално во Европа, вие не имате лидершипот, некој да ве води она и да... Луѓето веруваат и затоа велам... Ама и Европската патија, унија има криза во лидершип? Не, затоа говорам генерално на светско ниво, на светско ако погледнете... Европската унија остави... имаше еден смешен надзор, уморна од проширување, чинише лакмус, па лакмусот се натопил и сега натаму нема. Или ќе се шири во своите географски граници, или нема да се шири. Или ќе остане старата Европска заедница, како што си беше од старите членки, не им се допаѓаат новопримените членки од поранешниот, да кажам, источен блок во кој што спаѓаме и ние, или пак ќе направат вистинска економска заедница, политичка заедница. Европската унија нема никакви, буквално никакви реформи внатре. Прво не знае што ќе прави со себе, за да може да мисли на членки како Македонија. Така и го каже и Шолцтоа. И за крај, госта и ФСДС, таму рековме привиден мир, меѓутоа, вака кога ќе поразговарате со луѓе кои што се од страна, се поприлично на готов. Па се, ја ви кажа, веа мечката кога игра кај едните, игра и кај другите. Меѓутоа, искрено речено, совршено ме иритира арогантниот однос на власта по основ на некои прашања во кои што викаат, па ние ќе ги решиме во интерес на народот. Пазете, па народ не гласал само за нив, народ гласал и за другата страна, народ и не излегол на избори, па и тоа е народ. Значи, све е народ, вие во таа артикулација на народ како демос, спаѓаат многу луѓе, спаѓаат многу граѓани, кои не се согласуваат со актуелната политика. Вие дури немате, барем јас не успеав да слушнав, почитувани граѓани на Македонија, на Северна Македонија, пошто се избрани функционери на државата која го смени името, ние во овој момент имаме проблем. Ако ние ова не го решиме не го решиме, ке стигнеме во возот за проширување, може би никад, може би ке спаднеме тогаш кој ќе се решава судбината на Косово, кој ќе се решава судбината на Босна. Ние сега имаме таква ситуација. Тоа за мене ке беше еден лидерски говор во кој што ви ја објаснуваат тешкотијата со која што се соочува дипломатијата, со која што се соочува актуелното раководство и ви ги објаснуваат причините зошто мора некои работи едноставно да поминат на брза лента. А вака? Да ве убедуваат дека тоа мора така затоа што они мислат подобро од нас. Па ви се молам. Тоа е една таква арогација која што една било која власт никаде, а особено не во една ваква мала Македонија, партиски поделена и преподелена, да си го прави. Добро, ќе биде интересно. Ви благодарам што бевте гостинка во студио 10. Благодарам на поканата. Или Сана Марковска, гостинка во студио 10.